Турчки, иако гледачите од овој кадар не можат да видат ништо, бидејќи така ни наложи обезбедувањето на Мијалков, сепак тука е забележливо присуство на полицијата, како на влезот од улицата на која што се наоѓаме, така и пред домот на Сашо Мијалков, кој по дводневна национална и меѓународна потера, пред неполни 24 часа самиот се појави пред обвинителството за организиран криминал и корупција, за да си го земе решението за куќен притвор, пошто во вечерните часови од обвинителството тој беше донесен тука во својот дом. Освен полициска придружба, Мијалков е и под 24-часовен аудио и видео надзор. Со оглед на ваквиот расплет на настаните, известно е дека Мијалков в петок, односно за два дена, ќе слушне пресудата за случајот Таргет, тврдина поврзана со масовните прислушувања во периодот од 2008 до 2015 година. Сепак и натаму остануваат некои дилеми и неодговорени прашања. Каде бил Мијалков два дена и кој ќе одговара за неговото мистериозно исчезнување? Првиот човек на полицијата, Оливер Спасовски, денеска дециден е дека се работи за системски пропуст. Да не должам многу повеќе детали за ова, има колегата Михајло Видимлиски. Каде беше Мијалков повеќе од 48 часа и дали, како што рече, високата телесна температура над 40, на вистина го спречи да дознае дека цела држава е на нозе и го бара? Во Скопското обвинителство се води истрага, од каде за Канал 5 вела дека кривично ќе се гонат сторителите на кривично дело, кои ќе ги идентификува МВР, зашто и веќе се издадени наредби. И министерот за внатрешни Оливер Спасовски во интервју за Слободен Печат рече дека според сознанијата, Мијалков цело време бил во Скопје и очекува да се расчистат сите овие дилеми. Важно беше да се одземат сите телефони, електронски уреди или сите други документи кои што ќе можат да бидат дел од истрагата. При претресот на неговата резиденција би рекол дека се обезбедени исто така и електронски уреди и документација која што може да биде дел од целиот овој процес. Од вчера веќе е назначен јавен обвинител кој што директно ќе раководи со овој случај и на основа на тоа ќе се преземат сите мерки. Според Спасовски, клучниот проблем во овој случај е што премногу време се изгубило, скоро 30 часа, од моментот кога обвинителството имало информации дека се подготвува бегство до изготвувањето на решението. За да се превенираат вакви настани, Спасовски бара законски измени. Тврди, тој немал никакви контакти со Мијалков, а негира и дека имало политичко договарање. Ако Заев или било кој друг од СДСМ сакал да се пазари за било што со Мијалков, со Груевски или со таа криминална структура во државата, ние тоа ќе го правевме во моментите кога започнавме една сериозна битка со нив во однос на објавувањето на прислушните разговори и така натаму. Уште дека тие беа на власт, мислам. Апсолутно, па заради тоа што тогаш можеше да има мирен трансфер на власта да се направи ако сакаме да преговараме. Можеби значи, тие не сакаат. Да ние не сакавме во ниту еден момент да преговараме заради тоа што сметавме дека е направен сериозен криминал и зло дело и за тоа треба да се одговара. Русковска синоќа не се видела очи во очи со Мијалков откако тој се појави во обвинителството, но не верува и во неговото објаснување дека бил изолиран со симптоми на ковид. По консултација со судот ја повлекла жалбата за определениот куќен наместо затворски притвор, а дали повторно ќе достави ново барање за притвор ќе одлучува со Ристоска и Пеливанов. Ќе размислиме, мислам сепак некако цел ден беше така доста бурен, нели? Со колегите што го застапуваат предметот со јавниот обвинител ќе одлучи. Но сепак олеснителна околност е што самиот пријави. Премиерот Зоран Заев на пресконференција синоќа рече дека обвинетиот Сашо Мијалков бил принуден да се пријави во обвинителството за организиран криминал, откако институциите постапиле против неговото семејство како негови помагачи во бегството, но и со закана за запленување на неговиот имот. 48-часовниот изгубен визуелен надзор над екс-шефот на УБК, секако дека интерес на дебата на правниците, кои пак во изјава за Канал 5 се со поделени ставови. Едни велат дека вината треба да се лоцира во обвинителството, другите пак велат дека не треба слепо да се верува на теориите на заговор, бидејќи доколку на вистина постоел договор Мијалков да побегне, тоа и ќе го направил. Повеќе детали на оваа тема од колешката Михаела Димовска.
Вчерашната бегалска драма околу трагањето и појавувањето на екс-директорот на тајната полиција Сашо Мјалков отвори многу прашања околу тоа дали системот потфрли и дали некој ќе понесе одговорност. Според адвокатот Звонко Давидович, пропустот е кај обвинителството за тоа што постапувало со двојни аршини и не дало решение за притвор или друга мерка, како што реагирало за слични случаи, ако веќе имало сознание дека Мјалков се подготвува да избега. Вели, се тоа што се случи покажало дека политиката се уште има големо влијание врз судството и обвинителството. Факт е дека договор и пазарење постоеше помеѓу обвинителството, обвинетиот и другите актери во постапката, за да се појави обвинетиот во јавноста и да го прими решението и се покажа дека институциите на системот не функционираат и ова беше само добра волја на обвинетиот, затоа што се појави. Никогаш обвинителството не врачува решение, сето она што беше изнесено е дури смешно и дека олеснителни околности се затоа што некој се појавил. Со мнежите кои кружат во јавноста дека Мјалков направил политички договор и се испазарил со власта, за аналитичарот Петар Арсовски се неосновани и вели да не се подлегнува на теории на заговор. На крајот кога се ќе се сублимира, мислам дека сепак власта ќе биде тях. Бидејќи без оглед на целото шоу кое вчера се случуваше, ќе останат сумарно простите факти. Мјалков се обиде да избега и не успеа. И сега мора да се врати. И сега е во притвор во очекување на казна. Тоа е сепак поедноставното објаснување кое за мене секогаш има тенденција да биде вистинито. Бидејќи ако бил договорен, зашто бегал? Ако било договорено да избега, зашто се вратил? Ако бегството било толку добро испланирано, зашто не успеал? Така што не сум ја многу представлица на тие теории на заговор. Арсовски верува дека притворот бил само иницијална капесла обвинетиот Мјалков да се даде во бегство, а институциите соочени со можноста да се случи скандал се активирале и го оневозможиле тоа. Им ветров мети. А случајот со Мјалков секако дека и денеска е жешка тема кај политичките партии кои продолжија со меѓусебни обвинувања. Од опозицијската ВМРО ДПМН и натаму се настава дека зад бегството на Сашо Мјалков стои политички договор. Од власта пак велат дека институциите реагирале брзо, па Мјалков немал друга опција освен самиот да се пријави. Да ги слушнеме партиските реакции. Мицковски, кој претходно ги призна сите криминали на ВМРО ДПМН за кој се водат судски процеси, одново е поразен. Потонати се сите негови обиди да го одбрани криминалот и криминалците во својата матична партија ВМРО ДПМН. Пропаднаа лажните обвинувања за политички монтирани процеси. Имаме криминална банда на власт која што е во коалиција со одредени поранешни структури и гледаме дека и приреди еден вистински циркус на Македонија во изминатите денови. Циркус во кој што видовме дека нема П од правна држава и дека нема воопшто владење на правото, туку и дека има едни мафијашки картелски договори, во кои што договори треба да се избегне системот на владење на правото, па прво заеднички се договорија бегалецот од правдата да избега, за после тоа да ги испреговараат неговите услови и да го вратат назад за да одглумат пред јавноста дека успеале да го вратат назад, а во суштина реагираја на она што се вика притисок од јавност и од опозицијата, но видовме повторно дека се работи за политички договор. Тамара, дали има информации за тоа каква е здравствената состојба на Мјалков со оглед на фактот што тој тврдеше дека бил во изолација поради високата телесна температура над 40 степени? Борченито здравствените власти се уште немаат информација каква е моменталната здравствена состојба на Сашо Мјалков и дали воопшто се обратил кај епидемиолог, ако се суди според неговото вчерашно тврдење дека тој имал симптоми на COVID-19, ни ако се знае дека во октомври минатата година
Повеќе рочишта на случајот Арге тврдина беа одложени токму поради тоа што Мијалков боледуваше од коронавирусот. Сепак, многу лекари на социјалните мрежи изминативе неколку часа пишуваат дека доколку навистина се точни тврдењата на Мијалков дека имал симптоми на коронавирусот, сите обвинители кои што биле вчера присутни во обвинителството за организиран криминал и корупција треба да се само изолираат со оглед на фактот што Мијалков во тоа обвинителство присуствуваше околу 3 часа. Борче, за сега утука се сите се овие информации во врска со случајот Мијалков. Повеќе информации предлагам да слушнеме и во вестите во 6.